Граѓанското движење против осиромашување повторно ја повикува владата веднаш да запре да се игра со иднината на граѓаните на Република Македонија. Граѓанското движење бара од владата на СДСМ да се откаже од планот за зголемување на даноците, намалување на даноците и трошоците за придонеси од 27 на 25%, да се откаже од непродуктивни трошоци за сметка на зголемување на капитални инвестиции, како градба на патишта, градба на училишта, градинки, поддршка на стопанството и така натаму. Движењето ќе протестира сѐ додека владата безусловно не се откаже од планот за било какво зголемување на даноците, бидејќи зголемувањето ќе влијае на зголемувањето на трошоците за живот и осиромашување на компаниите и граѓаните. Зголемувањето на трошоците за живот и падот на стандардот веќе почна. Цените се зголемија за 4%. Индустријата има пад на производство, економијата чувствува први последици. Зголемувањето на даноците само ќе го забрза крахот на економијата во државата и осиромашување на граѓаните. Во иднина, доколку владата не превземе ништо, протестот ќе се прошири и ќе бидат блокирани повеќе раскрсници. Ви благодарим.